Особено ми е задоволство што после 10-годишно одсуство на шимпанзото коко од градската зоолошка градина успеваме ресоцијализиран, адаптиран да го вратиме овдека и како што веќе знаете, не е сам, уште се во придружба на три нови шимпанза во сосема ново едно живеалиште, живеалиште кое што ги исполнува сите европски стандарди, тоа беше еден од условите за неговото, тоест нивното доаѓање или враќање, како сакате. Така што во текот на минатата година започнавме со реализација на ова живеалиште, ги исполнува сите стандарди пропишени за заштита на животните од видот шимпанза. И очекувам дека граѓаните на Скопје вака веќе ќе можат и граѓаните на нашата држава впрочем ќе можат да присуствуваат на збогатената понуда на зоолошката градина. Подсетувам дека лани ги донесовме слоновите овдека, работиме на доведувањето и на уште два фламингоси, уште два вида на животни јато од фламингоси и пингвините, живеалиштата се исто така некаде при крај. Најдоцна до пролета следната година овдека ќе биде отворен динопаркот, значи градот инвестира сериозно во зоолошката градина. Кој 10 години беше отсутен, морал да замине бидејќи после починувањето на мајка му се морал да се ресоцијализира во Холандија и како што знаете, бил извлечен своевремено за потекот на една година, но холандјаните, асоциацијата ААП, барала соодветни услови за тој да биде вратен во Македонија. Работевме интензивно. Во 2015 решиле дека треба да го почнат живеалиштето со соодветните услови. Се градело две години. Три, со нашето доаѓање во 2018 го забрзавме интензитетот, но затекнавме живеалиште направено со многу недостатоци. Убрзавме оваа, во текот на оваа година ги сите ситници ги средивме, работевме на надворешното посебно живеалиште и направивме живеалиште по европски стандарди, како што кажах до началникот, каде што Коко и неговите другари ќе можат да живеат. Другите шимпанзи кои што доаѓаат со Коко имале навистина тажни приказни. Мими, која е најстара, е родена во 1962 година, уште од малечка била малтретирана по циркузи, а бидејќи била болежлива, шимпанзата се малтретирала, било тепано, па понатаму се однела во една градина во Германија, каде што исто така имала прелоши услови, имала многу лош кафас и воопшто не можела да функционира и таму. Но сепак тука излегле во пресред добрите луѓе од ЕИП кои што ја спасија и беше таму исто на ресоцијализација. Живее заедно со Коко, многу се сложуваат, многу добри другари се, заедно исто со Мими и со Хјасел, тоа се Роси и Хјасел, се извинувам. Роси и Хјасел се две малечки бебиња кои што биле грабнати од природа, од Африка, буквално со други останати 12 бебиња кои што за жал не преживеале. Преживеале само Роси и Хјасел, кои што биле однесени во Виена, таму сакале да ги употребат за лабораториски експерименти за сида, но за среќа исто тука ЕИП излегле во пресред и еден шелтер во Виена кој што ги вдомил, а потоа и тие доаѓаат денеска во зоолошката градина во Скопје. Шипанзото Коко ни остана како дар од Бога на зоолошката градина и на сите вработени што работиме во зоолошката градина и на сите посетители и љубители на животно, на животни. Цела грижа од која остана сам и цела посветеност се дадов за негова благосостојба, за негова среќа. И дојде денот кога шипанзото Коко требаше да замени на ресоцијализација во Холандија. Поминаа скоро 10 години од неговото заминување. Вчера беше остварен првиот контакт после 10 години. Можам да кажам дека шипанзото Коко сум пресреќен и тој е пресреќен што едноставно се чувствува среќен.